Рено се пофали дека некогаш произведувал авионски мотори и го реставрираше легендарниот француски авион Кордон Рафал C460 од 1934 година. Стрпливиот процес траеше долго време, но трудот се исплатеше. Некогашниот светски брзински рекордер во категоријата лесни летала повторно е во воздух. Овој символ на авиацијата е одраз на вредностите кои Рено ги негува: пионерскиот дух, смелите технолошки визии и постојаното тежнеење кон перфекцијата. Во негова чест, француската марка го именуваше својот кросовер Рафал, купе верзијата на Аустрал. Кодрон Рафал беше задвижуван од 6,3 литарски четирицилиндричен мотор на почетокот со 150, а подоцна со 180 коњски сили. Тежеше само 480 килограми и можеше да достигне 305 километри на час. Беа направени само два примерока од него.